Добар ден. Благодарам што сте со нас во централните вести на Канал 5. Ова се насловите. Четврти ден ни трага ни гласот председателката на антикорупцијската. Незината предходничка бара итно да даде оставка. Се уште ја инфицира институцијата, значи треба да се тргне. Заврши сведочењето на Палевски. Нема негови траги, но ниту алиби на денот на убиствата на Вања и Панче. И да излезе од владата, Таравари не е за предвремени наесен со локалните. Сите може да имаат желби, меѓутоа само ВМРО ако каже дека имаме потреба за предвремени, тогаш нема што, одиме на тоа. Нов закон за уставен или проширување на неговите надлежности. Не биле истакнати правници, туку биле истакнати политички или партиски активисти. 8 мина македонски бранители загинаа на денешен ден во незапаметениот масакр кај Вејце. На Шара одекна химната. А по неа минутен молк за почит на нивната жртва. Нека им е вечна слава. Расте притисокот за оставка на првата антикорупционерка Димитровска по скандалот со нејзината вмешаност во случајот Адитив. Поранешната председателка на комисијата Ивановска порачува дека Димитровска треба итно да даде оставка, затоа што ја инфицира антикорупцијската комисија. Оттаму пак нема информации дали Димитровска ќе си даде оставка, но уверува дека постапките за утврдување индивидуална одговорност не ја поткопуваат институцијата. Елизавета Дамјановска-Спасеновска. Поранешната прва антикорупционерка Билјана Ивановска денеска преку медиумите ја повика Татјана Димитровска да си поднесе оставка по скандалот со нејзината вмешаност во предметот Адитив. Според Ивановска, овој чекор на Димитровска е неопходен за да се зачува кредибилитетот на институцијата. Се случило што се случило, сега треба да гледаме како понатаму, значи треба се бара чаре, на потек е собранието. Сите членови председателката одговараат пред собранието. Кои механизми може собранието да ги преземе? Што може самата институција да направи од аспект на самопроценка на ризици од корупција, значи не треба да се седи со скрстени раце. И прво и основно е дека председателката мора најитно да си поднесе оставка, затоа што на овој начин се уште ја инфицира институцијата, значи треба да се тргне за да може институцијата слободно да се чисти. Димитровска четврти ден откако беше осомничена во случајот Адитив, се уште не е достапна за коментар. Дали таа воопшто оди на работа, не е познато, но од антикорупцијска и денеска уверуваат дека продолжуваат да работат независно и ефикасно во согласно со своите законски надлежности и својот мандат. Според обвинителството, Димитровска се сомничи дека со умисла преку својот службен телефон, преку апликациите Viber и WhatsApp, му давала податоци на обвинетиот, екс-директорот на ТЕЦ Неготино Небојша Стојановиќ за поведени постапки за отворање на предмети против сега обвинетите правни и физички лица во предметот Адитив и одлуки по истите, како и податоци за проверка на неговиот имот и семејство. Таа сега не смее да има контакт со предмети, пошта и друга документација поврзана со работењето на ДКСК. Воедно не може да гласа и да распределува предмети. Таравари е против наесен со локалните да има и предвремени парламентарни избори, дури и во случај да ја напушти владата. Тој натаму ја остава отворена вратата за соработка со ДУИ во некои општини, но тврди дека нема да се приклонат кон Европскиот фронт. Андријана Лазова-Божировска. Во пресрет на состанокот со премиерот по кој ќе се знае дали ќе остане или ќе ја напушти владата, Арбен Таравари тврди дека без разлика на исходот не е за одржување на предвремени избори заедно со локалните. Во подкастот на Кавга со Иван уверува дека и при евентуален излез од владината коалиција, тоа нема да значи дека како пратеничка група ќе преминат во Европскиот фронт предводен од Ахмети, иако и натаму ја остава отворена вратата за соработка на локалните избори со ДУИ, но и со вреди во некои општини и покрај тоа што неговите доскорешни партнери од коалицијата се децидно против. Може, ја кажав тоа. Ајде. Соработка за втор круг да направиме евентуално. А за прв не. За прв круг, видете, зависи од околностите. Ако евентуално дојдеме во ситуација ние сме надвор од владата, ние ќе си бараме чајре како партија. Ја апсолутно мислам дека не е добро да имаме двојни избори. Во овој момент сега година. Во овој момент, да. Добро. Меѓутоа, ако тоа
знаете, за двојни избори треба 61 пратеник. Тоа може да го направи само ВМРО, никој друг. Така да сите може да имаат желби, меѓутоа само ВМРО ако каже дека имаме потреба за предвремени, тогаш нема што, одиме на тоа. Предвремени парламентарни избори заедно со локалните бараат од опозицијската ДУИ, а последниот аргумент им е дека има застој во евроинтеграциите. По овој повик одговорија од коалицијата Вреди. Вела дека ДУИ како да посакува ВМРО ДПМН да победи со над 60 пратеници. Само политички аматери не може да предвидат дека на локални заедно со предвремени парламентарни избори, ова ВМРО ДПМН во ваква кондиција со ваква слаба опозиција ќе биде апсолутен победник. ДУИ бараат предвремени парламентарни избори за да издействуваат пржинска влада, во која министер за внатрешни ке даде нивниот политички контролор СДСМ. Ахмети во тој период од студена гледа шанса да ги уништи доказите за корупција за неговите поранешни функционери. Велат од коалицијата Вреди. Од ВМРО ДПМН досега информираат дека интензивно се подготвуваат за локалните избори на есен, за кои се убедени во победа, зашто вчера разговарале и на седница на Централниот комитет на партијата. Досега премиерот Мицкоски беше децидно против предвремени избори, но дали околностите ќе се променат, ќе биде познато по неговата средба со Таравари најавена за следната недела. Уставниот суд е најнереформираната институција изминатите 34 години. На денешната дебата за потребата од носење посебен закон за работата на судот, се отвори дилемата дали е потребен нов закон за Уставниот суд или ригорозни реформи и проширување на неговите надлежности. Деталите ги има Ивана Стојановска. Уставниот суд е најнереформираната институција во државата, која е во статус кво повеќе од 30 години. Се согласија учесниците на јавната дебата, на која се дискутираше околу потребата од донесување на закон за Уставен суд. За ова мислењата се поделени. Првиот човек на судот Костадиновски се залага за такво решение по примерот на Хрватска, но претседателката на државата Силјановска Давкова наместо посебен закон кој би го регулирал работењето на Уставниот суд, смета дека се потребни ригорозни реформи и проширување на надлежностите на судот. Да има право на интервенција во меѓународните закони пред тие да стапат во сила и да го има финалниот збор по избори и референдуми. Се залагам за закон за Уставен суд, но не било каков закон. Значи или со интервенција во Уставот да се даде уставен основ за двотретински закон или уставен закон за до конкретизирање на уставните одредби. Тие се тие две можности. Затоа што нас ни треба двотретинско мнозинство да ни ја гарантира нашата самостојност и независност и упадите и можностите од политичко влијание. Веројатно, ваквата состојба им овозможуваше на политичките власти, почнувајќи од првиот парламентарен состав до последниот, влијание преку неистакнатите правници. Не биле истакнати правници, туку биле истакнати политички или партиски активисти и за заслугата добиле место во Уставниот суд. Своји обраќања на дебатата има и дел од амбасадорите во земјава, кои порачаат дека тие нема да даваат мислење или препораки дали е потребен или не посебен закон за Уставниот суд, но укажаа на важноста од независна и транспарентна работа на судот. Уставниот суд не е само уште една институција во едно демократско општество. Тој е заштитник на Уставот, заштитник на законитоста и заштитник на основните права и слободи на секој граѓанин. Неговиот авторитет, неговата непристрасност и отпорност се исклучително важни за владењето на правото во земјата и секако многу важен чекор за патот на државата кон членство во Европската Унија. Ова е навистина клучен момент, не само за самиот Уставен суд, туку исто така и за вашите колеги насекаде во судството. Ве молам, запаметете за кого работите и зошто сте поставени тука и ве молам за тие кои што сте суди, запаметете и подсетете се на заклетвата што ја земавте. Јавната дебата за потреба од носење на закон за Уставен суд е дел од проектот на Европската Унија за зајакнување на капацитетите на Уставниот суд и е финансирана преку ИПА-3 програмата. Пред протестот најавен за утре, обвинителството ги кани на средба родителите на настраданите во пожарот во Кочани. Доколку кај блиските на жртвите постои интерес подетално да се запознаат со сите аспекти на истражната постапка,
Тие можат да определат своји представници, најмногу по еден член од семејство на секоја од жртвите кои ќе остварат средба со државниот јавен обвинител и обвинителите кои постапуваат во предметите, информираат од јавното обвинителство. Бараме одговори кои ги заслужуваме за насилната смрт на нашите деца. Да нема забуни, манипулации и политизирање, наведуваат семејствата во најавата за утрешниот протест, кој е прв во Скопје. Протестот под мотото Марш на ангелите е со почеток од 12 часот и 5 минути како символика за задоцнетата реакција и ќе почне пред обвинителството, ќе продолжи на градскиот плоштад во Скопје и пред Македонското собрание, каде што утре на дневен ред е интерпелацијата за министерот за внатрешни работи. СДСМ обвини за нов скандал и покажа снимка од свиркачи, која што според нив покажува дека братот на градоначалникот на Газибаба Стефковски по булеварот Александар Македонски на 20 април возел пребрзо, но не бил казнет. Полицајците, почитувани, го стопирале за да го казнат за пребрзо возење, но тогаш Далибор Стефковски телефонски контактира со некој во Министерството за внатрешни работи. За само една минута, началникот Министерството за внатрешни работи, кој според нашите информации во тој момент дури и не бил во земјата, се јавува на полицајците и им дава наредба братот на градоначалникот да не биде казнет и да биде ослободен. Бидејќи прекршокот веќе бил евидентиран, наредено им е казната да ја запишат на друго лице. Министерот Филков уверува дека првите измени на законите од реформската агенда се очекува да бидат усвоени до јуни. Меѓу овие закони е и тој за судскиот совет согласно препораките на оценската мисија. Детали од Јован Ѓорговски. Законите кои се дел од реформската агенда се подготвени или се во финална фаза на усвојување, информираше министерот за правда Игор Филков, кој уверува дека до јуни ќе бидат усвоени првите измени. Меѓу нив е предлог законот за судски совет, за кој, како што каже, е направен врз основа на препораките од оценската мисија. Дополнително и предлог законот за измена на кривичниот законник со кој би се согласило делото за безобзирно управување со моторно возило, како и законот за судска служба и изборниот законник. До крајот на годината пак според Филков се очекува да биде донесен законот за јавно обвинителство и кривична постапка, а како што кажа, изготвена и работна верзија со кореспондентни табели на кривичниот законник, која е преведена на англиски и ќе биде испратена за мислење до Европската комисија. Реформската агенда има рокови до кој законот треба да биде донесен од собранието. Од друга страна, годишната програма на владата опфаќа поранешна фаза, кога законот треба да биде доставен на ЕНАР или до владата. Во просек, редовната собраниска постапка трае околу 2 месеци. Кај одредени закони постојат надворешни фактори. Изборниот законник, например, бара широк политички консензус. За законите од реформската агенда во петокот се одржи првата средба на работната група што ја формираа Мицкоски и Филипче. Филков кажа дека состанокот бил краток, а поминал во добра работна атмосфера. Дали и кога би имала нова средба на работната група, министерот не откри. Туку Кусо кажа дека се во комуникација. Работната средба помина добро, во работна атмосфера, беше доста кратка, морам да признаам една од пократките во животот што сум ги имал, каде што од моја страна беа информирани за работите и работните процеси до каде се и каде они би можеле да дадат свој придонес. А тоа што председателот на СДСМ не ги повлече, говори за нивните капацитети. Покрај законите за кои има рокови за усвојување до јуни или декември, во подготовка, како што кажа Филков, се уште 10 закони, меѓу нив за прекршоци, извршување, нотаријат и слободен пристап до информација од јавен карактер. Пациентите со хемофилија стравуваат дека ќе останат без лекови. Надлежните уверуваат дека е зголемено финансирањето за нивната набавка. Уште немаме фактори соодветни што се за дијагноза. Поминаа 24 години од масакрот кај Вејце, во кој што на 28 април 2001 загинаа 8 припадници на македонските безбедносни сили. Соборците денеска им оддадоа почит. Дејан Трајковски.
Пред точно 24 години мешаната патрола од волци и полиција се движела по овој пат кон Вејце, кога стигнале токму нова место наречено Бреза, биле погодени од првиот рафал кој бил испукан од височинката позади мене, а потоа биле погодени и од минофрлач, пошто следувал и најгрозоморниот чин, масакрот врз 8 херои. На Шара денеска прво одекна химната во нивна чест, а потоа следуваше и минутен молк за почит на нивната жртва. Нека им е вечна слава. Игор Костески, Миле Јаневски, Роберт Петковски, Бобан Трајковски, Маријан Божиновски, Кире Костадиновски, Бошко Најдовски и Илче Стојановски загинаа на 28 април 2001 година во 17 часот и 45 минути. 6 мина други беа повредени, а за хоророт кој се случувал јавиле оние кои успеале да се излечат, оти биле последно возило во колоната. До поставените фотографии и таблата со имиња на хероите се положи и свежо цвеќе, првенствено од нивните соборци, па потоа и од неколкуте делегации. Соборците велат пролеаната крв за секогаш ќе остане свежа на ова место, но вечен велат ќе биде и поменот. Орди на нив што заудно не ги дадоа своите животи. Тие ја донесоа победата на Република Македонија и ги зачуваа низините граници. Нивните тела ги вградија во зачуваните граници на државата, на која и докажаа дека неизмерно ја сакаат и дека се подготвени да го жртвуваат најсветото во себе. Животот. На загинатите почит утринава им оддади председателот на партијата Достоинство Стојан Чангелов, кој во 2001 година беше дел од специјалните полициски сили. Во нивна чест делегација на Достоинство запали 8 свеќи и положи букет со 8 црвени ружи. Споменот на нашите херои од 2001 година никогаш нема да замре, барем во нашите сеќавања. Сепак достоинствено уредено место за оддавање на почит на овие бранители по 2,5 децении нема. Таблата со нивните имиња и фотографиите се носат само за одбележување на денот, а потоа се земаат, за како што велат организаторите, да не им се сквернават имињата, оти со години таблите се кршеа само неколку часа по нивното поставување. Тие бараат конечно институциите да се одважат и да направат споменик како што доликува. Инаку овој трагичен ден се одбележи во касарна Тилинден пред споменикот на загинатите, каде министерот за одбрана Владо Мисајловски и началникот на генерал штабот на Арама Сашко Ливчиски положија венци со свежо цвеќе. Заврши сведочењето на Палевски, прво осомничен за убиствата на Вања и Панче. Тој денеска ги негираше обвинувањата и тврди дека врз него се вршел политички прогон. Михајло Видимлиски. Крстените прашања на обвинителството Лјупчо Палевски ги искористи за повторно да тврди дека се работи за политички конструиран процес и да негира било каква инволвираност во убиствата на Вања Ѓорчевска и велешанецот Панче Жежовски. Иако за обвинителството е сомнително што 3 дена по убиството на Вања, Палевски кон Белград заминал без да понесе медицинска документација, тој тврдеше дека цедења со наот му биле украдени. Според него, обвинителството не успеало и да го докаже мотивот за двете убиства. Мотивот кој е наведен во обвинението е нелогичен, затоа што не сте приложиле ни еден доказ. Доколку беше користолюбие, ке имаше засолниште за детето и ке имаше контакт со мајката, а не класично убиство. Немаше бегање, не променив град на престој, туку останав во Баликесир откако дознав дека сум осомничен. На 22.11 бев во банка, а потоа да го поправам котелот на Ерол Османи. Ако сум убил, ќе правев алиби. Но и покрај ваквото тврдење, обвинителките му посочија на сведочењето на сведокот Ерол Османи, кој во судница тврдеше дека Палевски му го поправал котелот на 28 ноември. Според нив, низата пресуди против Палевски во период од 20 години укажувале на неговата склоност на кршење на законот. Ово укажува дека имате проблем со почитување на законите, против правните действија, очигледно ви се својствени. Според неговиот адвокат, обвинителството му помогнало на Палевски со денешните прашања, а дел од останатите адвокати остануваат на барањето за реконструкција на случајот. Нејасно ми е зашто обвинителството на место да ги нападне осомничените и обвинетите, со конкретни докази тие само прочитаа наслови. Како што тргна постапката, така и заврши. Со прашања на луѓе кои ги теретиш за убиство, прашања малтене да помогнеш на обвинети. Од самата постапка несомнено произлегува потребата од реконструкција. Значи, постојат најмалку 10 празнини
во доказите кои го ја налагаат потребата да има реконструкција на настанот. Со вкрстеното испрашување заврши исказот на Палевски кој е првообвинет во случајот. Освен него вина негираше и обвинетиот Боре Видевски, а признаа Велибор Манев и Владко Кешишев, кои го посочија Палевски за организатор и директен извршител на убиствата на Вања и Панче. Следното рочиште продолжува со дополнение на доказната постапка. Со прегледување снимки од сведочењата во првиот процес почна повторното судење за Жан Митрев поврзано со лекувањата во време на ковид-кризата. Од неговата одбрана и денеска ги отфрлија сите обвинувања како апсурдни и неосновани. Деталите ги има Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. По 2 години судење на почеток се врати предметот во кој кардиохирургот Жан Митрев е обвинет за измама на 283 пациенти со COVID-19, бидејќи им бил понуден според обвинението метод на хемофилтрација како ефикасен третман, иако според обвинението не постоеле научни докази. Причина за враќање на почеток на судењето е откако двете судејки порутнички Ирена Тасевска и Ема Пауновска во ист период одлучија да се откажат од функциите. Денеска во судницата судиката Лидија Петровска го пушти видеоматеријалот од претходните сведочења на роднините на починатите кои беа испрашувани од адвокатот на Митрев Никола Додевски. Фокус на прашањето беше колку членови од фамилијата на едно семејство биле лекувани од ковид и дали им биле вратени парите на оние членови кај кои не им била направена хемофилтрација. Во сведочењето членовите на фамилиите потврдија дека дел од средствата кои не биле искористени за лекување и хемофилтрација им биле вратени. Додевски изјави дека сите обвинувања се апсурдни и неосновани, бидејќи на едно семејство им биле вратени 26.000 евра од депозитот. Наредното судење е закажано за 7 мај. Истрагата и судењето следуваа по објавувањето на документарниот филм "Нечиста крв" на ИРЛ. Болните од хемофилија се соочуваат со недостиг на лекови. Веќе половина година, велат од Сдруженијето Хемолог. Од Здравствениот фонд уверуваат дека е зголемено финансирањето на набавката на лековите, меѓу кои за тие со долгорочна терапија. Здравко Димитров. И децата од најмала возраст се соочуваат со хемофилијата. Мајка на 2,5 годишно дете кажа дека нејзиниот син прима терапија 2 пати месечно веќе година дена. Таа објасни дека детето е постојано физички активно, но за сега добро се справуваат со предизвиците. На детето му се дава лекот Хемлибра и бара истиот да биде ставен на позитивната листа лекови. Тој на Хемлибра од самиот почеток, од година и пол. До сега немаме никаков проблем, немаме ни внатрешни спонтани крварења, ништо сме немале. Вчера баш падна надвор, на лактото се удри на асфалт. Така. Сега за сега е супер. Прима само Хемлибра. Ја прима еднаш на 2 недели. Сакате кажете дека многу ефикасен? Подкожно е, да, е субкутано, нема боцкање во вена. Од Сдруженијето на лица со хемофилија Хемолог велат дека пациентите се соочуваат со недостаток на лекови веќе половина година, а се лекуваат и со несоодветна терапија. Иако за ова се обратиле кон Министерството и Фондот за здравство, добиле одговор дека тендерот е во тек, но сепак процесот е закочен. Ние имаме големи проблеми. Уште немаме фактори соодветни што се за дијагноза хемофилија. Од октомври наговестуваме дека ќе има недостаток, ќе има проблеми и се нешто се влечи. Сега ќе биде тендерот, после ќе биде тендерот, сите тие работи. А имаме и други пропратни. Во моментот се лекуваме и со несоодветна терапија. Директорот на Фондот за здравство Сашо Клековски рече дека е зголемено финансирањето за набавка на лекови за хемофилија, меѓу кои и лекови кои ќе бидат за долгорочна терапија. Со тоа пациентите нема да имаат потреба секојдневно или неделно да примаат терапија, рече Клековски. Мислам дека фондот направи максимум што можеше да направи. Проблемот со континуитетот на достапноста на терапиите очигледно е проблем во повеќе подрачја. Ние побаравме и да се направи контрола денеска на
формална контрола на работата за да утврдиме што е причината, бидејќи јавната набавка е објавена, помината, завршена и не би требало да има процедурални проблеми. Од Сдруженијето Хемолог кажаа дека во Македонија има околу 300 луѓе со хемофилија во најразлична форма и порачаа дека ги сакаат најиновативните терапии за третман на лицата со хемофилија, а лековите кои ги имаат во моментот бараат да бидат ставени на позитивната листа лекови. За 2 дена престанува важноста на владината мерка за намалените маржи, но доколку трговците значително ги зголемат цените на основните прехранбени производи, министерот Дурмиши најави нови, поригорозни мерки. Ако, например, сега има опфатено 102 групи на основни прехранбени производи и непрехранбени производи, тоа значи дека ќе ги опфатиме уште повеќе групи каде што скоро све ќе фатиме на таа на тоа одлука или на таа мерка што ќе донесеме, ќе ги фатиме сите, скоро сите производи што ги имаат во ланци или по ограничување на маржите на сите тие производи, или ќе биде вредноста на ограничување на маржите поголема. Поради дождот букна зеленилото во Скопје, но бујната вегетација според паркови зеленило се должи на променливото време кое велат го тежнало редовното косење на тревните површини. Јорданчо Цветановски. Пролетните дождови и топлото време создадоа бујна вегетација покрај скопските улици. Особено тоа е забележливо по главните булевари, а некаде тревата не е искосена. Ваква е сликата на дел од булеварот Партизански одреди. Тревата на некои места достигнува и до речиси 30 на сантиметри. Освен на Партизанска, неискосена трева има и во делови на аеродром и автокоманда. Жителите апелираат екипите да се зафатат со работа со оглед на тоа дека крлежите и змиите полека почнуваат да се појавуваат. Толку вода сметка главните во градов Сос. Искосено овде каде што се гледа, овде наоколу ништо не е сторено. Значи, дали очекувате дека ќе решат за брзо време? Тешко. Мене ми се допаѓа многу, искрено да ви кажам, и не можам да најдам замерка. Верувам луѓето работат на тоа. Сега веќе и низ населбава почна да шишат. Одлично работат луѓето. Пред зградата моја џунгла. Деца има, си играат, треба да биде чисто, треба да биде средено, тоа е сега легло тамо. И у принцип доаѓаат са бајле најрано да ве разбудат и ги снимува. Од паркови и зеленило, кои се надлежни за косење на тревата низ главниот град, се правдаат дека дождот и ветрот ги попречил во активностите. Променливите временски услови, обилните дождови и силните ветрови во последниот период го отежнаа редовното косење, но со стабилизирање на времето, активностите на нашите екипи се интензивираа на терен. Во изминатиот период вршевме тестирање на растенијата за заштита од разни видови на инсекти, вошки и штетници. Велат од предпријатието. Оттаму додаваат дека периодов чистеле на повеќе булевари и паркови, а велат дека во тек се и дополнителни мерки за зголемување на ефикасноста во овој сегмент. Проблемот со неискосена трева беше актуелен и лани, особено во дворот на владата кога вегетацијата порасна и до 1 метар. Тогаш тревата ги скара тогашниот технички премиер Џафери и градоначалничката на Скопје Арсовска во врска со надлежностите за нејзино косење. Сотир Костов и Емир Хасановиќ во продолжение своите ставови ги изнесуваат во Само вистина. Низ дебатата вечерва ве води Александар Видиновски. Пријатна вечер.